Korrupsionin që e ndjejmë çdo ditë, qytetarët nuk e denoncojnë për shkak se nuk kanë besim te institucionet, ndërsa ata që e denoncojnë dëshirojnë të mbeten anonim, tregoi drejtori i Byros për Siguri Publike Aleksandar Janev në fillimin e fushatës 0% korupcion e janë të bëhet e vërtet. Корупцията, което за жал во последнава деценија некако почна да зима акотен замав и да, или непопуларно, ајде така да кажам, почна да станува култура и начин на живот, што никој од нас како нормален граѓанин или како носители на одредени функции не сакаме тоа да продолжи да биде така. Eksperti për antikorrupsion dhe larje të parave, Mojca Kuzmiçki, theksoi se fokusi kryesor në këtë fushat është ngritja e vetdijes dhe ndërtimi i besimit, që njerëzit të mund të identifikojnë korrupsionin, të kuptojnë ndikimin e dëmshëm dhe të ndihen të sigurt dhe inkurajuar që të ndërmarrin aksione. Много случаи на корупција остануваат незабележани, бидејќи сторителите често пати имаат лична корист и затоа не се гледаат себе си како жртви. Често пати има недостаток на знаење за тоа како да се препознае корупцијата и соодветно да се реагира. И можеби најважно, многу поединци избираат да не пријават сомнеш за корупција поради страх од последици. Ајде да ја направиме промената. Drejtori i Byros për Siguri Publike shtoi se gazetarët dhe mediat janë kyç në procesin e përballjes me korrupsionin. Како институција користиме многу од сториите кои што се објавуваат од медиумите, односно во делот на истражувачкото новинарство. Ајде сите заедно да пратиме една силна порака дека време немаме можност да го губиме времето и време е да бидеме гласни и време е сите заедно со рамо до рамо, едни до други, да застанеме кон овој горшлив проблем кој што за жал е генератор на сите останати действија, а има, не дај Боже, секакви импликации, краткорочни, среднорочни и долгорочни. Fushata që është pjesë e projektit të mbështetja e BE-s për sundimin e së drejtës, i financuar nga BE-ja, ndërsa i realizuar në bashkëpunim me MPB-n, do të promovohet përmes rrjeteve sociale, platformave mediatike dhe me mbështetje nga personat publik me ndikim, me qëllim që të inkurajojnë afirmim më të madh të nismës.